Проблемите со водоснабдувањето во село Чешиново повторно ескалира. Подржани од состанок пред две недели, решение се уште нема, а сидбата за Орис почнува за кратко. Иле Арсов, председател на местната заедница, изјави дека вадите се уште не се исчистени и не се спремни за сеидбата. Дециден е дека површините не може да се обработат за толку краток период. Очен е дека ќе прерасне во посериозен проблем. Па точно цело зимо машина, имаше една машина, у Жигјанци се стоја цело зимо тамо таа машина, не можела да се направи и 6 месеца се остана тамо цело зимо. И нашето поле, тука околу 2000 декара, мислам дека се, може да грешам, ајде, и проблем голем ќе биде. Вадите са катастрофа, те може и сад ќе снимаме, па ќе видите, не е чепнано една вадичка ископана. Вој со години. Со години е, може ќе се реши денеска утре и те така се остане. Не можеме да ги обработиме површините. А имаме сите купено семенски материјали, ѓубриња имаме купено, води за прскање имаме купено, трошоци големи направени, а површините не може да се ги посеем. И покрај современата опрема, полињата се уште не се спремни. Додека пак во минатото, додека луѓето на располагање имале мотика и лопата, полињата биле насејани со ориз, беше дециден земјоделецот Игор Арсов. Нема на кој едноставно се жалеме. Едноставно треба да се организираме и планираме така се организираме. Те луѓето тука дојдоа, разговараме сега у теку на неделата, ако не се средат ситуација, да излеземе на блокада на пат. Едноставно да дојдат, они нека го кажат решението. Е, они са како по-паметни, нека они нека го кажат решението. Постарите генерации работили се со матика, работили се со лопата, нема ли се бајери толку. Па селото поле било на водното. А сега? Во случај доколку проблемот не се реши за краток временски период и нивните жалби не се усвоени, земјоделците ќе бидат приморани на целосна блокада.